Партиципацията е задължителна съгласно закон и я плакят осигурениците, които подигнуват лихови на рецепт на товар на фондот во аптеките, со кои што фондот има склучен договор. Партиципацијата е утврдена со одлука на Фондот за здравствено осигурување и се однесува не само на цената на чинење на ликот, туку се однесува и на фармацевската услуга, која што аптеките се должни да ја дадат на нашите осигуреници со цел да се заштити и зачува нивното здравје. Од друга страна, доплатата на лековите се однесува на цените на лекови, кои што се познати во јавноста како единствени цени на ликови, бидејќи се знае дека во нашата држава, согласно законот за ликови, во секоја аптека, секој еден лек треба да има една загарантирана цена. Од друга страна, тука се референтните цени на ликови, односно на доместоците кои што фондот ги плаќа по одреден лек, со таа разлика што референтните цени се утврдуваат според составот на лекот, значи според генеричкото име на лекот со одредена фармацевска дозажна форма и јачина, без да се апострофира кој е производителот на лекот. Значи фондот плаќа еден износ за секој еден лек од позитивната листа. Разликата помеѓу цената на лекот, која што е препознаена во јавноста како единствена цена и разликата во износот на надоместокот што го плаќа фондот во форма на референтна цена на лек, се вика дека е доплата за одреден лек. Важно е да се напомене дека постојат лекови кои што се без доплата. Што тоа значи? Тоа значи дека постојат одредени лекови, па и групи на лекови, за кои што осигурениците немаат обврска да плаќат никаква доплата на сметка на разликата во цена. Во оваа прилика би сакале да апелираме од причина што ова е многу важно и за самите осигуреници и за заштита на нивните финансиски средства, да при влез во аптека, кога бараат услуга во аптека, имаат потреба да подигнат лек на товар на фондот врз основа на рецепт, да побарат информации, доколку секако фармацевтите тоа самите не им го предочат на осигурениците, осигурениците да се интересираат и да побарат информации кои лекови можат да ги подигнат без доплата во аптеките.